Почитувани, сообраќајната инфраструктура е клучниот фактор за непречено движење и функционирање на граѓаните, кои се директни учесници во сообраќајот. Затоа, како граѓанска иницијатива за наше Куманово, во идниот совет на општината ги предвидуваме следните проекти со кои ќе ја подобриме сообраќајната инфраструктура. Изградба на катна гаража, предвидена со детален урбанистички план во непосредна близина на градскиот плоштад кај нама. Изградба на подземна катна гаража со голем капацитет на локација Чоробенско ќоше во склоп на новата предвидена општинска зграда. Ќе изградиме 5 нови кружни текови на клучни локации. Првиот на крстосница помеѓу улиците Бајрам Шабани, булевар Трета МУП и улица Гоце Делчев кај локалитетот Серал. Вториот на крстосница помеѓу булевар Октомвриска револуција и булевар Трета македонска ударна бригада. Третиот на крстосница помеѓу булевар Октомвриска револуција, улица Доне Божинов, значи во близина на бензинската станица Мак Петров. Четвртиот на крстосница помеѓу булевар Трета македонска ударна бригада и улицата Тоде Мендо. Тоа е кај градскиот пазар. Петиот на раскрстица помеѓу булевар Октомвриска револуција и улицата Видое Смилевски Бато кај влезот во село Проевци. Нашиот план е воведување на пешачка зона во централното градско подрачје во две фази. И тоа, прва фаза формирање на пешачка зона на дел од улиците Линденска и Маршал Тито, втора фаза формирање на пешачка зона на дел од улица Народна револуција од раскрсницата со Трета МУП до Комитет и на дел од улица Ленинова. Секоја општина мора да има развиена велосипедска инфраструктура. Поради тоа, нашите цели по локалните избори се редефинирање на постоечките сообраќајници и обезбедување на континуитет со движење на велосипед по сигурни и безбедни траси со формирање на велосипедски прстен во две фази. Фаза 1. Траса која почнува од кружниот тек на влезот од градот по должина на булевар Трета МУП од двете страни. По должина на булевар Октомвриска револуција до поранешен Ловечки дом, исто така од двете страни, улицата Доне Божинов, улица 11 октомври, се до повторно враќање на кружниот тек на влезот на градот. Фаза 2. Траса по должина на улиците Народна револуција, Гоце Делчев, Ѓорче Петров, Видое Смилевски Бато, Бајрам Шабани, Братство Единство, Моша Пијаде и улицата Браќа Риба. Ќе го решиме проблемот со паркирање преку поставување на модуларни еднокатни паркиралишта на локација Берза, на влез во Куманово, паркингот кај фабриката Искра, до згради на булеварот Октомвриска револуција, во близина на зградите К4 и К5. Као приоритет во подобрувањето на сообраќајната инфраструктура е реконструкција и изградба на тротоари, ослободување на постојаните тротоари од паркирани возила, советални столчиња и ставање во функција на пешаците со дополнително поставување на урбана опрема по цела нивна должина. Планираме исто така и средства за успорување на сообраќајот на повеќе локации во градот, а посебно во близина на училиштето. Но Министерството за внатрешни работи мора ово да го регулира и да го контролира сообраќајот. Како институција мора поактивно да биде вклучена во оваа нејзина опрска за зголемување на безбедноста на сите граѓани на општина Куманово. Со овие проекти и активности кои имаме во план да ги реализираме во следниот мандат на општината и ги подобриме условите за сообраќајно движење и непречено функционирање на сите учесници во сообраќајот, а значително ќе зголемиме и безбедноста на пешаците, велосипедистите и на сите други граѓани во Куманово. За наше Куманово има план и визија за развој на општината. Има честна поука. Почитувани граѓани, дозволете ни на 17 октомври да продолжиме со вистинските развојни локални политики.